контрадикторни во вашето 10-минутно излагање. Значи, ова група на акционери од поранешен ЗИК Струмица, кои што биле кај вас, дојдоа после и кај мене. И тие знаат дека се малцински акционери. Тоа не е спорно. Значи, тие сите знаат дека се малцински акционери. Тие дојдоа, веројатно и кај вас со истиот проблем, за заштита на малцински акционери. Заштитата на малцинските акционери нема врска со предлог законот кој што вие сега го предлагате и затоа не треба да ги поврзувате тие две работи. Тие се сосема две различни области. Едно е ова што го барате вие, да бидат јавно истакнати сите кои што имаат под 5% акции во одредено друштво, а друго е заштитата на малцинските акционери од страна на мнозинскиот акционер. И тоа едно со друго нема никаква врска. Тие луѓе, верувам, со истата приказна од кај вас дојдоа кај мене во канцеларија. И затоа не треба да ги злоупотребуваме овде, тоа е веќе една сосема друга приказна за која што можеме да зборуваме на некоја друга тема. Меѓутоа да поврзувате таа група и да правите маркетинг со предлог закон кој што нема врска не е честно. Не е честно спрема луѓето. Патем, вие бевте раководител на правен сектор во истиот тој ЗИК Струмица, кој што тогаш беше во општествена или државна собственост, и успеавте да излезете од таму со 4 години неплатен ниту стаж, ниту пензиски на сите вработени. Меѓутоа, вие ги оставивте вработените и отидовте во удобните фотели на правобранителство. И сега, за да на крај, вие повторно се вратите и кажувате дека сте спасители на тие вработени. Мислам, дајте да бидеме малце коректни во таа област. И затоа не сакам да злоупотребувате такви групи на луѓе кои што знаете дека и ние знаеме приказката. Можеби не ја знае колегата Илија Китановски кој што е од Кичево. Меѓутоа, јас и колегата Пишев ќе знаеме многу добро таа приказна. Како што зборуваше и вашиот колега од Струмица за користење на политичката, и вие зборувавте во тој дел, за користење на политичкото влијание за добивање на тендери. Абе, ви се молам. Ве почитувам многу приватно и не сакам овде да кажам некој работа. Затоа го поставив прашањето. Кажете ми колку тендери до 5000 евра со 3 понуди имаат добиени фирмите блиски на вас, на колегата Орцев, на функционери на СДСМ од Струмица. Јас ја имам точната бројка и ќе ви ја кажам. Меѓутоа, немојте сега вие да зборувате барам за таа работа.